Спортското игралиште во Штипската населба Дузла комплетно е завршено. Јавното предпријатие Стипион изгради трибини на кои љубителите на спортот ќе може да уживаат во спортските надпревари. За ова игралиште да добие трибини се инвестирани околу 100.000 денари за нивна изградба. Граѓаните може да го користат овој простор за нивните спортски активности, а од друга страна и они кои што сакат да следат на фудбалски или спортски активности да можат да седнат и пријатно да се чувствуваат за ова време. Значи, со овие трибини ни овозможивме на овој простор да се одржуваат и турнири, така да поголем број на луѓе можат да дојдат и да ги следат овие спортски надпревари. Од наредната недела јавното предпријатие ќе продолжи со реконструкција на сите спортски терени во градот, каде несовесни граѓани направиле штета на инвентарот. Исто така ќе бидат оградени и оние мултифункционални игралишта кои се новоизградени, а немаат соодветна заштита. Тоа каде што фалат голови, да ги направиме кошеви каде што се оштетени, еве имаме најава во спортскиот терен во Автокоманда, спортскиот терен во населба Баби, во 8 ноември. Така да верувам дека во наредниот период, односно уште во текот на наредната недела, овие работи ќе ги санираме, така да луѓето кои што спортуваат и кои се занимаваат со спорт да можат да ги користат овие. Во изминатиот период се изградени и реконструирани на 20 спортски игралишта во Штип. Со секој изграден спортски терен се зголемува и бројот на граѓани кои ги посетуваат и спортуваат рекреативно, а во веќе постоечките се бара и термин повеќе за спортски надпревари.